Поради исклучително значење на проектот, пречистителна станица за отпадни води, чија официјална изградба започна со поставувањето на камен темелникот на 10 јули, денеска, еден месец подоцна, градоначалникот Ратко Димитровски ги посети градилиштата кај Мојанци и цевководот кај обиколницата околу Кочани. За тоа што виде на самото место и како напредуваат работите, Димитровски со изјава. Забележуваме дека состојбата е работна, забележуваме дека механизацијата е вклучена целосно. Изведувачот ВТЕ со подизведувачот Жиколија мощно е квалитетно извршуваа својата работа и оние почетни проблеми кои што ги има со подземните води, со ниското ниво на водите, ги решаваат, биеко со тешкоти ги решаваат и спремнините кажување очекуваат да се задржи динамиката која што е дадена во динамичниот план. Се на се еден нормален тек на работите во на пречистителната станица. Раководителот на градежниот објект, кој го изведува фирмата Жикол, Виде Стојковски, оценува дека работите се одвиваат според планот, при што единствен проблем представуваат поголемите количини подземни води. Објектот за пречистителната станица СБР-от, кој што веќе е во фаза на стабилизација и за кратко време може да почнат и бетонските работи да се изведуваат. Инаку проектот опфаќа проширување на канализацијскиот систем во Кочани и изградба на главен колектор, како и на пречистителна станица за отпадни води. Главниот колектор за отпадна вода е крупен објект, неговата должина изнесува 12 км и од висококвалитетен водонепропустен материјал. Во изградбата на пречистителната станица со сите објекти учествуваат владата на Швецарија со 92% или околу 21 милион франци, владата на Република Македонија со 7% и општина Кочани и комуналното јавно претпријатие Водовод со 1%. Овој проект е капитален за заштита на водите во целиот регион и представува инвестиција за идните генерации. Неговата реализација е предвидено да заврши до крајот на 2018 година.